Официјално стартот на летото е на самиот праг, а туристичките работници со полни раце работа. Аранжманите се продаваат и веќе првите тури за соседна Грција за море се распродадени. Веќе има тргнато три тури, значи од 21 мај започнува официјално предсезоната во Грција. Веќе три тури има отидено, значи обично се турите на седум ноќевања. За предсезоната, во сезона има на седум и на девет ноќевања. За поевтиниот период интерес покажуваат за одмор младите и повозрасните, додека распродадените аранжмани за стартот на сезоната ги користат оние кои се на работа. Претежно, значи, во предсезоната има интерес на младите и постарите, повозрасните лица, бидејќи се поевтини аранжманите, во сезоната се претежно фамилијарните и оние што одат за забава. Туристичките работници организираат и викенд тури за на море, а секако за Грција веќе ќе стартуваат и еднодневни аранжмани каде можат туристите да идат еден ден да се сончат на плажа и вечерта да се вратат.